Дилевске добие Совет на млади. Локалната самоуправа објави повик за предлагање на кандидати за членови на Советот на млади на Велес. Ќе биде составен од 9 члена кои се на возраст помеѓу 15 и 30 години. Советот ќе го сочинуваат 5 млади лица кои се дел од невладини организации, работат на младински активизам, по еден представник од средношколски и студентски совет и двајца представници на подмладоци на политички партии. Иницијативата за формирање на Советот беше покрената уште минатата година и до сега беа реализирани низ активности за реализација на идејата. Младите, значи, точно имаат идеи, имаат можности да, и да ги реализираат. Имаат ресурси, имаат финанси да кренат јавната свест помеѓу младите и преку ова тело да ги реализираат своите идеи. Критериумите кои кандидатите за членови на Советот на млади треба да ги исполнуваат се да се жители на општина Велес, да имаат искуство во организирање на настани кои се во насока на заштита на интересите на младите и да имаат искуство во различни неформални активности од различен карактер. Дел од општините во земјава веќе имаат формирано советодавно тело кое ги застапува интересите на младите луѓе со цел нивно активно вклучување во јавниот живот.